Помина уште 7 дена влада. Сигурно нашите горди патриоти ја прифатиле нашата критика и се корегирале. Со кој подобро да почнеме, освен Максим Димитриевски, коректорот? Третата политичка сила, која што сериозно веќе е позиционирана со оваа подршка, треба да има поголема подршка кај граѓаните со цел да биде коректив и на власта и на опозицијата. Коректорската кариера добро му почна. Кога се истакнува албански знамења во владата, тој следното го изјави. Ако продолжи таквото однесување, што ќе направиш? Нема да бидеме дел од владата, бе. Тоа ќе направам. Ке излезеш од влада? Па нормално дека да те прав. Нема да дозволувам како лидер на нова политичка партија да ни се случуваат вакви нешта со кои што се покажува елементарно непочитување на државата. Промена во однесувањето на Влен немаше. Тие продолжија да тераат паралелна влада и да истекнуваат албански знамења, а Максим остана во владата. Чи знамето слободно нека се вее, знам нема да излезе од влада. Тоа е одговорот што го добив. Тоа е ваша констатација, мојата констатација, почитуван Арта, веќе ви ја кажав. Не ми смета, го почитувам и албанското и сите други знамења во државата. Но сигурно кога дојде на дневен ред апелацијата на Гаши, знам ги истакна своите коректорски квалитети. Будно ќе следиме работата на колегата Гаши. Придавањето свечена изјава по преземањето на должноста председател на собранието, движење знам смета дека дефинитивно е прекршен уставот, кога според сценариото требаше да се одаде минута молчење во спомен на жртвите, организаторите ја надоградија и со молитва во која учествуваше председателот. Секако дека ваков чин во кој учествува еден пратеник, и тоа првиот меѓу сите нас, не беше порака за поздравување. Дека Македонија и по идеја, и по устав е секуларна држава. Врска со инцидентот на Меѓународниот аеродром во Скопје, во кој беше инволвирана председателката на Косово, став на движење знаме дека спикерот на Македонското собрание за волја на вистината можел да постапи по-мудро. Меѓународен инцидент, прекршен устав и прекршена секуларност на државата. И пак гласаа против интерпелацијата на Гаши. Движење знам му дава подршка на председателот на собранието за понатамошно извршување на функцијата и ќе гласа против интерпелацијата. Малце нелогично од страна на коректорите, но еве го главниот коректор да ни појасни. Мојот личен став беше дека треба да се подржи интерпелацијата. Мнозинството на извршниот одбор ги сослушав без да им го кажам ставот, но претходно на мини координација го соопшти тоа, имаше поинаков став аргументиран. Бидејќи со тој начин ќе се доведеме во функција да се нарушат внатре коалиционите односи и при тоа најголемиот бенефит од сето тоа да го има Влен, бидејќи ќе го немаше знам во владата. И тогаш многу полесно со целиот процес ќе менаџереше. И јас ја прифатив одлуката. Значи знам не гласаше за интерпелација на Гаши, бидејќи тоа би го нарушил балансот во коалицијата и би било во корист на Влен. Или попросто кажано, иако коректорот сакаше да корегира, коректорот не корегираше, бидејќи ако коректорот корегираше, немаше да има прилика повторно да корегира и некоректните ќе останале некорегирани во иднината. Кога сме веќе кај некорегираниот Гаши, после меѓународниот инцидент би си рекле дека малце се коригирало неговото обезбедување. Но еве на оваа снимка се гледа главниот негов обезбедувач како го снима службеното возило и службеното оружје што треба да бидат службена тајна. И снимките се разбира завршија на социјалните мрежи. За да биде шерифски до крај, вози над дозволената брзина со музиката ставена на максимум. Еве што имаше да каже Максим Димитриевски за Албанската академија на науките и уметностите во СМ Македонија, или скратено ААНУС. За мене и за целото то раководство на знам, апсолутно оваа иницијатива е неприфатлива и ние никогаш нема да поддржиме иницијатива за формирање на паралелна академија на науки и уметности. Но коректорот повторно не корегираше и академијата се формира. Премиерот ово имаше да го каже на темата. Знаете како знаеме, која е целта да се формира паралелна институција на МАНУС? Добро, и ќе се формира невладина организација паралелна институција, што? Како мислите ќе се формира? Па еве, вие викате ќе невладината организација некоја, не знам која, ќе биде финансирана од тие општини. И што ќе... А можно и ние да грешиме. Очигледно имаме проблеми во толкувањето на изјавите на нашите политичари. За среќа, нашиот премиер не коригираше. Пристојте на ист став со Александар Николовски за проектот 8, кој кажа дека проектот сигурно нема да се работи, а дали ќе има нов проект? А да, овој проект сигурно нема да се работи, а дали ќе работиме нов, ќе видиме. Кога го цитирате Николовски, треба вистински да го цитирате. Јас ќе се обидам да ви помогнам околу ставот на Николовски и мојот став. Бевте силно против за тоа, ве прошам, што? Па ја уште сум против овој проект. Така да овој проект сигурно нема да се работи, а дали ќе работиме нов, ќе видиме. Очигледно е сега дека сме ја промашиле суштината на неговата изјава.
ајде уште еднаш внимателно да ја слушаме. Овој проект сигурно нема да се работи, а дали ќе работиме нов ќе видиме. Сте силно против, за тоа ве прашувам што? Па ја уште сум против овој проект. Така да овој проект сигурно нема да се работи, а дали ќе работиме нов ќе видиме. Дефинитивно имаме проблем со толкување и цитирање. Така да ќе побараме помош од премиерот да ни помогне да го толкуваме следното. Prespa Treaty was masterpiece of European diplomacy. Something which is, let's say, brilliant. Why we should not replicate this masterpiece? Според нашето скромно толкување, оваа изјава е контрадикторна на следните. За вас е завршена работа пред Спанскиот договор? Се додека сум јас ВМРО, не може да биде завршена работа пред Спанскиот договор. Никогаш нема да кажам придавката на новото име. Никогаш, нека. Единствен важечки правен документ во оваа држава кој што ја детерминира државноста е резултат на волјата на граѓаните во 91 година, кога огромно мнозинство оваа држава граѓани рекоа дека ова е Република Македонија, суверена, независна држава. И како ќе сум ја навенел главата, ќе сум го потржал договорот од Грција. Договорот е штетен, овој договор е против македонските национални интереси и против македонската држава. За да се случи чекор назад, правно, легалистички, тоа е она која што ВМРО-ДПМНЕ се бори и ќе се залага и се залагаш. На нас не се потребни 80 противника во собранието. Е сега, кога не било лошо толкувањето? Кога велите дека Преспанскиот е штетен, треба да се отфрли, диво месо и така натаму? Или сега кога велите дека е ремек дело на дипломатијата кој што треба да се земе за пример? Но може би времето е тоа што го менува значењето на вашите изјави. Да му дадеме време на времето. Или да не му дадеме. Вие одлучете се прво, па ние ќе го следиме вашиот пример. Времето. Тоа е погрешна теза, сега не работи за нас. Секој што тоа ќе ви го каже ве лаже. Да му оставиме време на времето. Времето во овој момент, како поминува, работи против нас. Прашањето е, може ли да откриме нешто, еве, што, на што се темели таа? Па да му оставиме време на времето и времето ќе го даде одговорот. И затоа сите може да чекаат, само ние не смееме. Што ја спречува владата да ги почнеме, да речеме ние тие процеси? И па, така да ја утврдиме без разлика па, што ќе каже Брисел. Условно ништо. Ништо не ја спречува владата да го почне овој процес. Зошто не би го почнало? Е па, тоа што го кажав на почетокот, да му дадеме време на времето. Овде, еден од главните проблеми е политиката купи ден продај. Во последното издание на оваа емисија ја начнавме темата за уставобранителите од 27 април. Председателката за време на кампања ова го кажа за нив. Помилувањето не е случајно, има долга историска традиција. Значи потребно е во името на правдата, во името на етиката, во името на моралот, председателот понекогаш да се одважи и да посегне по една кочница во однос на судот. Јас тоа ќе го направам и честопати го повторувам, особено кога ги имам на ум обвинетите од 27-ми. Судбината ќе посочам, да речеме, на Јане Ченто. Зар е можно судбината на неговиот дедо да се повторува во 21-виот век и во современа Македонија? Истражив, бидејќи ме интересираат случаите, ниту еден од нив тамо не посегнал по сила. Тие кои посегнаа по сила се надвор на слобода. Е, може ли да има почит кон држава во која обвинетите добија над 200 години казна? Па тогаш ние сме најтерористичката држава во Европа. И можете ли да го замислите нашето изненадување, кога во службен весник прочитавме дека биле помилувани 10 осуденици, а тоа не беа уставобранителите? Ако не уставобранителите, тогаш кој беше помилуван? Целосно ослободени се следните. Акиф Равмановски, исто така познат како Акиф Јусуф, шеф на криминалниот клан Барон, кој што се поврзани со шверци продажба на дрога и оружје и бројни убиства. Председателката во предизборната дебата со Пендаровски еднаш веќе го спомна кланот Барон. Председателот има искуство со помилување, јас нема да помилувам лидери водачи на групи како Барон и останати никогаш. Но оваа снимка се гледа Акиф Јусуф како испразнува рамка од автоматско оружје. Кратко после неговото ослободување, Акиф Јусуф е повторно приведен за сомнеж за обид за убиство во Чаир. Следен на листата е Никола Трпчевски, вујко на еден од телохранителите на Мицковски, кој бил осуден за нанесување на тешка телесна повреда со огнено оружје. Третиот е Шенел Маслани, осуден за тепачка на наплатна рампа Романовце. Инаку брат на Шенки Версаче, кој што е поврзан со нелегална трговија на дрога и оружје. И така уставобранителите веројатно ќе одлежат над 200 години затвор.
А познати криминалци, дилери, насилници, убици и шефови на криминални кланови ќе се движат слободно по нашите улици. Ниту еден понатамошен коментар нема да е доволен. Ќе ве оставиме само со две констатации на председателката, кои што впрочем се многу точни. Помилувањето не е случајно, има долга историска традиција. Ама, кај нас, мислам дека, не се користело кога треба или се злоупотребувало кога не треба. Тие кои посегнаа по сила се надвор на слобода,